Ishte shumë interesant këtu nga qytetarët. Që imat me mnogu interes në sredva së gradjanit e në bitolla, a bea po tekin ati neku ku radhut i atë gradjanit e, nje mislimi i cenime dhe ka gradonačalnikot në opština Bitola, treba da ima podobra komunikacija so građanit e Albanci vo opština Bitola, vo pravec na obrazovanje to, vo pravec na kulturata na Albancite vo Bitola, i ova komunikacija je soglasno so zakonite i mora, znači, baranjata koji šo gi imat Albancite vo Bitola da bidat, znači, pozitivno odgovoreni vo pravec na ostvarување на правата кои им припаѓа. Ве куште пор авансим те културës со тюне е шумë ра. Сигурисht сипас значи Демократската унија за интеграција си има платформа и изворна програма, меѓутоа овдека повеќе па беа напоменати проблемите кои што ги имаат граѓаните во општина Битола и ние пренесуваме порака до локалните и централните власти дека не треба да бидат неми на барањата на граѓаните во општина Битола и во иднина ние ќе се залагаме да овдека заедно сите граѓани без разлика на етничката националност да живеат заедно, меѓутоа а елементарните барања кои што ги имаат граѓаните овдека да бидат остварени од страна на локалните власти и централните власти. Ние и понатаму ќе ја следиме ситуацијата и ќе бараме, значи, овие права што им следуваат ко граѓани да бидат остварени. Играта пред башка да те ндртојме армариќи в башкариште. Значи постои конкретен проблем, има ученици кои што живеат повеќе од 2 километри оддалечено од школа, согласно со законот, значи локалните власти треба да обезбедат транспорт, поради тоа што не им е обезбеден транспортот, тие се принудени да се запишуваат во други училишта и каде што нема, значи, можност да се образуваат на својот собствен јазик, во албански јазик, и се принудени да се запишуваат на македонски јазик. Платформа од околу 250 страници, која што платформа предвидува одредени проекти и за цела зона 5. Значи, таа платформа се надеваме дека во иднина ќе биде и дел од програмата, владината програма во иднина. Благодарам.